По појавата на лисици во населбата Козле во Скопје, утрово разговараме со професорот Игор Џаџовски од Факултетот за ветеринарна медицина и раководител на Националниот институт за ветеринарство и храна, за да прашаме дали има опасности за луѓето од појавата на лисиците. Професоре, добро утро и добре дојдовте во Македонија наутро. Ајде на почеток да ја расчистиме дилемата на граѓаните. Дали присуството на лисиците во урбаните средини може да представува опасност за луѓето? Најпрво добро утро и на вас и на граѓаните. Па секако, кога станува збор за лисици, станува збор за диви животни. Не можеме да кажеме дека тоа не може да представува опасност. Меѓутоа исто така опасност представуваат и оние, знаете, кучиња скитници, мачки скитници, сите оние животни кои што немаат собственик. А во овој случај станува збор за диви животни кои што не се припитомени, нормално нивниот инстинкт никогаш не можеме, односно однесување не можеме да го предвидиме. Професоре, на што се должи појавата на лисици во урбаните средини? Дали можеби за тоа влијаат климатските промени или пак губење на нивното природно живеалиште? Видете, тоа е тренд, се разбира дека урбанизацијата го е главниот збор во оваа појава. Не сме изолиран случај, тоа се јавува насекаде во светот. Меѓутоа, таа урбанизација особено е како кај нас во Скопје, каде што имаме во близина места кои што се природни нивни живеалишта, како што е планината Водно, па и околните планини. Тоа е процес кој што може да се очекува. Се разбира дека дивите животни, вклучително лисиците, се плашливи животни кои што во принцип ги избегнуваат средините со луѓе, меѓутоа веќе долготрајниот процес навикнување полека тој живот помеѓу луѓето и дивите животни ги доведува во една симбиоза, во една заедница, така да не треба да не зачудува ваквата појава. Како граѓаните можат да се заштитат во случај на појава на лисици во нивните населби или пак дворови, и кога лисицата би можела да стане агресивна и да нападне? Така, како што кажав и пред малку, во принцип тоа се диви животни кои што по природа се плашливи. Тие се во принцип ноќни животни, односно ловат навечер кога имаат поголема шанса да го уловат нивниот плен, меѓутоа присуството на храна која што е на дофат, а која што не е тешко да се добие, како што се разни отпадоци во урбаните средини, ги поместува овие да речам нормални однесувања, и затоа во принцип не представува опасност дека лисицата ќе го нападне намерно со намера човекот, меѓутоа, како што реков, не може да го предвидиме нивното однесување, и затоа луѓето најдобро е да не влегуваат во контакт со самите лисици, доколку ги забележат, треба да имаат една безбедна дистанца, да не се обидуваат да ги примамат, да ги галат, иако можеби имаме некое, да речам, разбирање како дека тоа се мили животни од приказките кои што ми ги слушале како деца. Сепак тоа се диви животни и треба да бидеме внимателни, особено ако имаме деца или ако имаме миленичиња. Треба да бидат под наша контрола, значи по поводец, и да не се дозволи да има близок контакт. Професоре, лисиците може да пренесат болести како беснило, но и други болести. Што во случај доколку дојде до таква ситуација лисица да нападне некого, како да се превенира, каде граѓаните треба да се обратат? Така, значи во принцип беснилото е главната причина, вирусот на беснило е главна причина која што може, тој директно влијае на нервниот систем и ги пореметува оние нормалното однесување и може да предизвика, односно главен ефект на пренесувањето, односно причина е токму тоа. Меѓутоа, за среќа, веќе еден полог период во Европа, па и во нашиот регион, беснилото се смета за искоренето. Единствено сега опасност представува војната која што е во Украина, која што предизвикува движење и на самите животни, не само на луѓето, па имаме случаеви кои се пријавени во Полска и во Романија. Нашата држава и преку Агенцијата за храна и ветеринарство се превзема мерки, така да се предвидува, по моите информации, значи предвидена е повторна орална вакцинација на дивата лисица, која што е главен вектор на пренос на оваа болест. Кај нас последниот случај на беснило го имаме регистрирано во 2012 година, кога го почнеме за прв пат, кога почнеме кампањата за вакцинација кај лисиците, и од тогаш немаме случај. Така да, во принцип,
би требало да сме од таа страна сигурни, од друга страна задолжителна е вакцинацијата против бесново на домашните миленици. Меѓутоа во случај на контакт, каснување, гребење на лисица, дали на човек или на домашно милениче, секако треба да се прво информира, ако е станува збор кај луѓето, значи да се посети матичниот лекар и се разбира да се побара медицинска помош, а во случај на напад на животни или да се примети чудно несување на лисиците, лигавење, умрена лисица, секако не сме да се допира. Треба да се јави, да се информираат Агенцијата за храна и ветеринарство, кои што со своите значи со луѓето на терен ќе изреагираат и ќе превземат сите потребни активности. Професоре, ви благодарам за одвоеното време и за гостувањето во Утрово Македонија научи. Кристина, разговаравме со професорот Игор Џаџовски од Факултетот за ветеринарна медицина и раководител на Националниот институт за ветеринарство и храна и ги чувме неговите совети како да се постапи при контакт со лисици и дали тие представуваат опасност за граѓаните. Кристина?